Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. 97 година останувам без глас. Доаѓам на една контрола и вака ме гледа. Госпоѓа Грил, пошто во тоа време бев Грил, госпоѓа Грил, јас не можам да ви излечам, бидејќи не можам да излечам вашата душа. Така да завршив на операција. Во јуни месец, значи, почина тато, мене сабајлето ми кажа дека татко ми починал, а вечерта имав концерт, кој што... А ти таму? Таму бев, да. Години непеење ова го прават. Ти се пеело, ти се плачело. Па не да ми се плаче, не, тогаш ми се плачеше пред се. Тогаш беше мојот најсложен и најтежок период во мојот живот. Како да ти кажам, јас си избрав двајца исклучително интелигентни мажи во мојот живот. И едниот и другиот, исклучително интелигентни, исклучително талентирани, исклучително убави. Рома, прекрасен татко, и мислам дека јас сум една многу богата жена.